super organizacija, ekipa Topli Makedonci, Divota. Pozivamo sve da dođu na utorku da se dobro provedu. Mi smo došli iz Mostara i super smo se proveli. I'm trying to raise awareness for the lake, for the beauty of the mountains, for the green, keep our green green. It was a good race. Only the castle was difficult, and the other part was amazing. Здраво, искам да похвалим организатори за перфектната организация. Охрид тръчът е уникално състезание, уникална тръка. Настроение е добро. Охрид е убав. Евате в Охрид да тръчете и на туризъм. Дефинитивно ова е най-интересната тръка в Македония. Да си идемо препоръчвам да си чувствуват. Прекрасна организация, убава тръка, времето се погоди. Сите сме срещни и задоволни от се. Манифестацията е супер. Поздрав до сите учесници, до организаторите. Инако јас сум учесник скоро на сите трки. И трейл, и Охрид трчат. С Охрид трчат заедно учествувам и по други настани на двор од државата. Нямам зборови, топ. Једен велики поздрав со моја страна и Србије за ову неверојатну узбудливу трку. Пре свега организација, време, услови, луѓи поред стазе, траса, све на неверојатно ниво. Сигурно ќе дојде поново. Значи ова денеска беше спектакл и еден од моите трки, односно полумаратони, каде што никогаш во животот нема ги запорам.